Разговараме со осигурениците за најважните прашања за нив, а тоа се остварувањето за направа за здравствено осигурување, добивањето на одредени привилегии во здравствениот систем и останати прашања што се од нивен интерес. Прилеп е исклучително значаен град за Фондот за здравствено осигурување, затоа што на годишно ниво Фондот издвојува огромна сума на средства која што ги дистрибуира низ здравствените установи во Прилеп за да нашите осигуреници ги користат сите поволности. Би сакал да истакнам дека само за здравствените установи во Прилеп годишно Фондот издвојува преку 500 милиони денари во вид на буџети.